Патничко возило БМВ со скопски регистарски таблички е одземено ноќта помеѓу 25 и 26 овој месец во Тетово. Возилото е во сопственост на 31-годишна албанска државјанка која времено престојувала во градот. Претходно во нејзиниот дом била извршена кражба кога ѝ се украдени и резервните клучеви од автомобилот. Вредноста на одземеното возило се проценува на околу 6500 евра. Паричник во сопственост на 65-годишен тетовец е одземен во периодот помеѓу 16 и 25 овој месец. Во паричникот имало 70 евра, близу 10.000 денари, банкарска картичка и други лични документи. Непознатите сторители со банкарската картичка во три наврати од банкомат во Тетово подигнале 15.000 денари. Од секторот за внатрешни работи информираат и за пожар во плевната на 40-годишен жител на тетовското село Доброште. Вкупната материјална штета се проценува на околу 600.000 денари. Полицијата работи на утврдување на причините поради кои избувнал пожарот. 53-годишен тетовец пријавил дека забележал црна чанта актовка вчера вечер околу 22 часот на улицата 29 ноември во Тетово. Местото било веднаш обезбедено од страна на секторот за внатрешни работи, а потоа ангажирани биле и соодветни служби на МВР од Скопје. По извршениот увид утврдено е дека чантата била празна. Полицијата работи на расветлување на сите случаи.